Денес во општина Македонска Каменица задоволство ни е што градоначалникот заедно со советниците на општината и со неговиот тим гледаме дека работат на сериозни инфраструктурни проекти во интерес на граѓаните и би рекол дека има една видлива градежна офанзива и работењето во општината Македонска Каменица може да биде и пример за едно добро испланирано работење и корисно трошење, инвестирање на општинскиот буџет во проекти кои што се од општо добро. Но исто така сакам да напоменам дека за помалите општини владата сепак треба да има поголемо разбирање и ресорните министерства во одредени области да предвидат поголеми средства во буџетот и блок дотации за да може да биде тоа од интерес на сите граѓани без разлика на која политичка партија припаѓа градоначалникот или советниците. Тоа би било нашиот апел до владата на Македонија. Така владата најави ново задолжување од 900 милиони евра. Ваш коментар околу тој став? Македонија е веќе многу задолжена земја и ова дополнително најавено задолжување од 900 милиони евра само покажува колку недомаќински се трошеле досегашните задолжувања и сметам дека ризикуваме државата да ја преоптовариме со задолжувања кое што може на владата да и помогне да покрие одредено недомаќинско работење, но ќе биде голем товар за стопанството кое што и во моментов се наоѓа во голема криза. И затоа сметам дека е неодговорно толку голема сума да се најави како задолжување. Би било многу попрактично ако владата работи домаќински и наместо генерални секретари на владата да прават фиктивни физибилити студии кои што чинат милиони евра, а потоа не знаеме од чив джеб завршуваат, да намали владата со расходите и недомаќинското трошење и со тоа да имаме помало задолжување кое што би се инвестирало во болници, училишта, нови патишта и капитални проекти. Така, наставниците, професорите штрајкуваат, учениците седат дома. Кој е вашиот став како партија за штрајкот на наставниците и професорите? Сметам дека она што просветните работници го бараат како право кој им следува според колективниот договор и законот, заслужуваат да им се оствари. И ние даваме поддршка бидејќи ваквото барање е барање за подобрување на статусот на просветните работници, а ако имаме позадоволни и помотивирани просветни работници, може да имаме и еден подобар услов за подобро образование на учениците и за подобрување на образовниот систем во целина. Затоа ценам дека владата наместо да прави одредени притисоци или па да ги девалвира личностите и наставниците како професија, подобро е сериозно да се зафати со овој проблем, со овој штрајк, да намали од расходите на стоки и услуги во буџетот, да намали од расходите на договорци на дело и да ги зголеми платите на просветарите за да можат сите да бидат помотивирани во својата работа. Така, бугарскиот премиер Петков изјави во медиумите во Бугарија дека бугарското вето не треба да се укине, туку да се помести. Како го коментирате тој став на бугарскиот премиер? Па, коментарот на бугарскиот премиер е само рефлексија на една неконзистентна и би рекол сервилна политика која што ја гледаме кај македонската влада во изминативе 3-4 години. Колку повеќе сте сервилни, толку повеќе ве притискаат и овој став на бугарскиот премиер не е решение, туку е само една, би рекол, блокада на рати. Најавена блокада која што нема да се случи еднаш, туку ќе се случува уште 10 пати во следните 10 години. И затоа сметам дека Македонија треба да има поцврст став и да изградиме една национална заедничка линија и уште еднаш користам прилика премиерот Ковачевски да не се крие позади министерот за надворешни работи, туку да дојде во собрание на затворена седница да ги покаже нацрт документите кои што ги преговараат со Софија, за да можеме сите како народни избраници да изградиме заедничка линија и да имаме посериозен став кон Софија. Колку ќе бидеме ние посериозни, толку и повеќе ќе не почитуваат. Ако бидеме посервилни, само ќе ги одлагаме овие блокади и понижувања кои што станаа преголем товар.